Метју Нимиц не донесе никакво решение за спорот со името при посетата на Македонија. Дали подготвил некаков предлог за Коцијас или пак само ќе го ислуша? Според официјалното соопштение на грчкото Министерство за надворешни работи, медијаторот Метју Нимиц ќе се сретне со грчкиот шеф на дипломатијата Никос Коцијас во Брисел, но детали за средбата не откриваат. Коцијас пред само неколку дена во телевизиско интервју за грчката телевизија Антена посочува дека во понеделник ќе оди на преговори. Прашан за тоа кои се црвените линии на грчката влада во спорот за името, Коцијас не сакаше да одговори. Во понеделник ќе одам на преговори и би било голема грешка од моја страна да се произнесам на еден јавен настап неколку дена претходно. Пораката од Солун која беше испратена по трилатералката Ципрас, Вучич, Борисов беше јасна. Без решен спор за името нема поддршка за Македонија. Без претставник од нашата држава, тамо се разговараше за односите со Скопје. Инаку Нимиц минатиот месец беше во Скопје, не донесе предлог. Со македонските власти разговарал како да се забрза процесот за решавање на деценискиот спор. Од Македонија, како што беше досегашната пракса, Нимиц не замина веднаш за Атина, бидејќи грчкиот министер за надворешни работи имал неодложни обврски поврзани со кипарското прашање. Инаку во вторник во Брисел се одржува Советот за стабилизација и асоцијација помеѓу Европската унија и Македонија. Средбата ќе ја водат шефицата на европската дипломатија Федерика Могерини, до неа ќе биде комесарот за проширување Јоханес Хан, а македонската делегација ќе ја води Димитров. Министерот Димитров во понеделник пристигнува во Брисел, но за сега нема најави за можна средба со грчкиот колега Коцијас. Двајцата министри се сретнаа во Атина на 14 јуни, каде што шефот на грчката дипломатија јасно го повтори веќе познатиот став: прво решавање на спорот со името, а потоа поддршка од официјална Атина.